Господине министр, уште еднаш ќе ве прашам. Што добро носи овој закон за лозарите? Не носи ништо добро. Велите европски закон, ама европскиот закон носи и европски цени? Знам. Така? Кои се цените на основниот производ од кој што се прави виното? Катастрофална е оваа година. Како ќе подобрите цената на грозјето оваа година? Ништо од вашите ветувања. И едниот денар што го ветивте не е исплатен. И субвенциите не се исплатени. Ветувате 3 денари, 2-3 денари. Нема предвидено во, господине министер, ние скоро правевме ребаланс на буџетот. Со ребалансот на буџетот тие средства не беа предвидени. Кога ќе ги исплатите лозарите тие 2-3 денари што ги ветувавте? До година? Сега ќе го работиме и буџетот, ќе видиме дали со буџетот за 2020 година ќе предвидите средства за лозаропроизводителите. Точно е дека ние треба да правиме квалитетно вино, бидејќи тоа е извозен производ наш, извозен. Јас го сваќам тоа. Меѓутоа ве прашувам, бидејќи многу експерти велат со измената на овој закон појачување на виното што барате вие во лоши години, дали не се загрозува квалитетот на нашето познато вино во досега ни светот, она што се извезуваше како квалитет, кое што го имаме со години градено, дали не се загрозува со оваа измена и дополнување? Затоа што ние не слушнавме никакво мислење по однос на оваа измена на законот од стручни лица. Не ги слушнавме мислењата. Затоа постои од определен сомнеш кај нас за оваа измена и дополнување на законот и за придобивката од оваа измена или за штетата што може да се предизвика со овие измени. И сметаме дека токму измените одат кон тоа да носат поголеми штети од колку корит за нашето македонско вино. Благодарам.